за добрите дела. За ништо на светот, ниту за љубов кон некого, не смееме да правиме ни најмало зло. Но сепак понекогаш, ако е корисно или потребно, слободно можеме да пропуштиме некое добро дело или да го замениме со подобро. Зошто тогаш доброто дело не пропаѓа, туку се претвора во поголемо? Без љубов, надворешното дело нема корист, а се што се прави од љубов, па колку и да е мало или беззначајно, донесува обилен плод. Бидејќи Бог повеќе гледа на тоа со колкава љубов нешто се прави, отколку на тоа колку се направило. Многу прави оној што многу љуби. Многу прави оној што добро ја извршува работата, а добро работи оној што својата волја ја подчинува на туѓото добро. Често ни се причинува дека е љубов она што всушност е само лакомост, зашто ретко кога се случува наклоноста, сопствената волја, надевањето на награда или изгледите на некоја корист да не влијаат врз нашите дела. Оној што има вистинска и совршена љубов, не си угодува себе си во ништо. Неговата единствена желба е да се слави Бог во се. Имено тој никому не завидува, бидејќи не тежнее кон никакво своелично веселие, ниту посакува некаква посебна милост, ниту се радува поради самиот себе, туку над сите други добра својата среќа ја бара само во Бога. Тој ниедно добро не им го препишува на луѓето, туку единствено на Бога, од кого потекнува секое добро како од свој извор и во чие царство сите светители блажено почиваат. Оној што би имал само мала искра на вистинска љубов, за него сите земни работи би биле празна суета.